Почитувани граѓани, градоначалничката на ВМРО-ДПМНЕ, Даниела Арсовска, ги заборави скопјани, заборави на проблемите и заборави на своите ветувања пред граѓаните. Се наближуваат 82 дена од мандатот на Арсовска, период во кој таа најави дека ќе реализира 15 проекти. За време на овој период, Арсовска не само што не реализира ниту еден конкретен проект, таа сѐ што прави е стопирање на проекти и партизација на град Скопје. Арсовска го прекина проектот Bus Rapid Transit, одби 70 милиони евра од Европската банка за обнова и развој, а потоа бараше пари од владата за да му се помогне на јавното сообраќајно претпријатие. Арсовска одби градот да даде пари за да се субвенционира парното под образложение дека град Скопје немал средства, а обезбеди 670.000 евра за да се вработат 109 кадри на ВМРО-ДПМНЕ во градската администрација. Наместо докажани и компетентни кадри, Арсовска во 10 дена смени два директори на јавното претпријатие Градски паркинг. Ова е учинокот на Арсовска во првите два и пол месеци од нејзиниот мандат. Нема ништо за граѓаните, нема ништо за развојот на градот, само деструктивни потези на штета на граѓаните. Граѓаните од Арсовска очекуваат решенија, очекуваат да престане да бара оправдувања и да почне да го работи она што ѝ е задача и за што добила доверба од граѓаните. Ви благодарам.